Почитувани граѓани, почитувани новинари. ВМРО-ДПМНЕ е партија во стечај со блокирани сметки и замрзнати недвижности, меѓу кои и мегаломанското квази-барокно здание, седиштето на партијата. Извршители тропнаа на вратата на ВМРО-ДПМНЕ и поради неплатени долгови, направени за околу 270 уметнички слики во позлатени рамки со мотиви на поранешното раководство на партијата, набавени за потребите на Белиот дворец. И тоа истото раководство кое го држеше народот во сиромаштија за време на 11-годишниот режим. Токму тогаш, додека партијата на Мицкоски се богатеше, голем број граѓани се соочија со извршителите, тонеа во долгови, додека ВМРО-ДПМНЕ расипнички ги трошеше парите од буџетот. Сегашното раководство на ВМРО-ДПМНЕ, предводено од Мицкоски, не е способно да менаџира со средствата и да си ги плати долговите. Па како тогаш од граѓаните бараат доверба да располагаат со државниот буџет, кога не можат да менаџираат ниту со сопствениот партиски буџет? Ова, почитувани, е доказ за расипништвото и недомаќинското работење на своевремено најбогатата партија во Европа. Но покрај тоа ВМРО-ДПМНЕ треба да даде одговори на прашањето каде се парите. Дали и во чии џебови завршиле? Особено што политичките партии добиваат и буџетски средства, пари од државата како помош во работата. За ова очекуваме да дадат одговори и надлежните институции. Мицкоски успеа најбогатата партија во Европа да ја донесе во стечај, а сака да води цела држава. Ете зошто граѓаните не им дозволуваат на Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ да управуваат со државната каса. Граѓаните одамна се свесни за расипничкиот однос на Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ, затоа не им дозволуваат да ја водат државата. Затоа и три пати ги казнуваат на избори и затоа Мицкоски и натаму ќе остане во опозиција. Благодарам.